75-годишна пензионерка од град во Хрватска е осудена на една година затвор со 3 години пробен период за киднапирање. Условни казни добија уште шестмина обвинети кои учествувале во киднапирањето на нејзината внука, за која вели дека сакала да ја спаси од дрогата и лошото општество. Меѓу нив е и една полицајка. Бабата побарала од второ пријавената да ја исплаши нејзината внука со некаква постапка за таа да го промени начинот на живот и да се врати да живее со неа, пишува порталот Далматински. Тројца обвинети среде ноќ упаднале во изнаемен стан во Сплит со фантомки на главите, пиштоли, реплики и електрошокери. Во станот имало и еден обвинет кој информирал за ситуацијата и внимавал влезната врата да остане отворена. Тие ја ставиле во комбе што бабата го изнајмила, ги спуштиле во каменолом и им ги врзале рацете. Планот бил случајно да бидат спасени од двајцата обвинети кои се возеле во автомобилот пред комбето, но тоа не се случило, бидејќи обезбедувањето на каменоломот повикало полиција. Сите обвинети го признале делото. Бабата изјавила дека сака да ја одвои внуката од опкружување зависно од дрога. Таа смета дека успеала, бидејќи нејзината внука денес е сосема друга личност.